Изборниот штаб на Доналд Трамп поднесе тужба до сојузниот суд во Пенсилвенија, параќи да се спречат владините представници да ја потврдат победата на демократскиот кандидат Џо Бајден во таа сојузна држава. Неколку советници од неговиот тим обвинуваат дека ваквиот изборен систем довел до пребројување на потенцијално лажни гласови без соодветна проверка и надзор. Американскиот председател вели дека неговите соработници секојдневно откриваат незаконски работи околу начинот на кој се бројат гласачките ливчиња кои пристигнале по пошта. Првично Трамп прогласи победа ноќта на изборите, но во меѓувреме гласовите во полза на неговиот демократски противник почнаа да се зголемуваат во некои клучни земји, вклучувајќи ги оние во кои Трамп беше во водство. Лидерот на републиканското мнозинство во Сенатот вели дека Трамп мора да побара истрага за да се утврди дали имало неправилности на председателските избори. Председателот Трамп има 100% право да ги испита наводите за неправилности и законски опции. А и тимот на Џо Бајден соопшти дека размислува да покрене тужба поради доцање на државните служби при прогласувањето на демократскиот кандидат за победник на изборите во САД. Државната изборна комисија го прогласува кандидатот за председател кога ќе стане јасно дека тоа е осил власта, но сепак законот не прецизира до кога комисијата мора да ја донесе одлуката. Од неговиот изборен штаб вела дека е јасно кој е победник на изборите и обвинува дека одложувањето на објавувањето на одлуката не е оправдано. Во меѓувреме, Бајден почна да го формира неговиот еден кабинет, поранешниот заменик државен обвинител на САД Сели Јејц и државниот обвинител на Калифорнија Ксавиер Бакера се кандидати за невисоките позиции во администрацијата. Според американските медиуми, Јејц е кандидат за државен обвинител, додека пак Бакера е еден министер за внатрешна безбедност.